Едно моме најубаво. Го фатиле клети Турци, клети Турци. Едно моме најубаво. Му врзале двете раце, двете раце наопаку. Му врзале двете раце, двете раце, двете раце наопаку. Натака си, мори, интиленко една. Сојле, сојле, ќучук кс чс. Нерде, нерде, коце Делчев. Нерде, нерде, Гоце Делчев, Гоце Делчев, Гоце Делчев. Konuklar o. Какво направиме? Var duvara bok gibi. Konuklar. Да. Јане Сандански, Никола Карев, Ѓорче Петров, Јаков Лазаровски, Милан Панчовски, Јездимир Богдански, Лазо Мојсов, Васко Костојчиновски, Никола Минчев, Глигорие Гоговски. Погоди се. Тито! Кој има? Кој има Тито? Беличанец. Нерде Лазо Колишевски? И јас знајам клети Турци, јас за Лазо не кажувам. И да знајам клети Турци, клети Турци, јас за Лазо не кажувам. Браво, Мадано, многу те бива за диригент. Молчи, мори, коза една, на кого блееш? Ти да молчам, мори, јас сум единствената коза која Лазо не успеа да ја заколи. Мадоно, Мадоно, сјаде тука да ти кажа нешто. Кажи. Този Лазо Колишев. Да. Колишев при нас беше Колишев. Не, Колишевски е, мори. Ма не може, при нас е Колишев. Зашто? Така. Па не бил он Бугарин, мори, од Свети Николско. Няма значение. Колишев, тој беше в нашия затвор. И? И никого не предаде. Е, па не го прашале за никого, затоа не предал никого. Затоа станал народни херој, ма шо? Да. Добро, што има тоа везе? Еве јас, на пример, да ви кажам. Дали се Турци, дали се каурци, мене сите она ми се, како да кажам, прекрасни примерци. Не, де имаше пица? Па знаете само колку сум ги прошла, не да се фалам. Знаеме, знаеме. Колку? Ја, сега ќе ви кажам, имало црни со плави очи. Да. Ја. Па плави со црни очи. Леле, леле, тие се најопасни. А имало и без очи, да ви кажам право, да. Шепице! Шепице, знаете ли, тези дето били без очи, тие били сигурно од четата на цар Самоило. Да. Овај, така, колешке, овие беа малце помлади од нив, да. Помлади, така, с едно око. Секи стоти с едно око и копје в раката. Леле. Да. Точно, точно така, да. И така ходе. Точно со копјата беа, тачно. Али само да ви кажам, јас сум давала, да, не велам не. Не велам не. Браво, Шепице. И сега ми е криво дека не сум и нудела. Зашто, Шепице, така? Али не, кога би ми се присакало тоа, не би имало проблем. Немој. Е, ајде, кажи, Шефице, многу не интересира што би се случило кога би ти се присакало. Јели? Да. Па кога би ми се присакало, онда сигурно дека би си избрала некој така боле граѓан. Не дај, Леле, Сузе, Сузи, Сузи, Сузи. Најопасна си сега, чекај, смири се. Што? Што не? Оти тресна иглите го еба пириначот сега, не виш пиринач. Како оти? Како оти, мори, Пацо не виде дека ми го потфати одзади Трајчо мој? Па шо, ако мор не е шечер? Да, Како да, мори, не, сакаше да каже дека Трајчо мој не е убо граден. Шо, сака да ви кажам како е граден мојот Трајчо? Како е граден, ај, кажи баш ме Доста ти интересно. ма да молчиш тога јас кога зборувам. Трајчо мој, знаете како е граден? Како е граден? Тој таква една градба, Трајчо мој. Е, како да Една кажеш? таква градба е, Како дива градба е. Аха. Да, како дива градба е целиот и на едно место има доградба. Како? Да, да, јас кога сакам да уживам во машко тело, знаете што му правам на Трајчо мој? Што? Ќе му кажам: „Слечи се, Трајчо.“ Ајде. Што? Да, и тој мора да се слечи. Мора, гол ќе се слечи, Трајчо мој. Доста. И ќе му кажам: „Марш во купатот да се тушираш.“ И ќе му ја стокмам водата, вруќа. Вруќа, така кога ќе излези, целиот се пуши. Да. Трајчо мој. Шурен, да, па како? Шурен. И ќе го легнам на двоседо да уживам во телото. Сестри мои, вие не сте виделе такво тело. Едни стопала толкај. Леле. Да, па едни нокти, имаше на времето нокти, јас во годишен одмор да му ги сечам. Да. Сега нема нокти и ода угоре со погледот кој ќе видам едни коленици. Сестри мои, едни големи, големи, чиниш. Вода има. Што? Мацо, опули гумо, опули го, Трајчо, тој нема вода во очи, а камоли во коленици. Нема. И одам со погледот што да видам, кој ќе видам една глава, сестри мои. Една глава, еве, видете, античка лепота. Да. Е, тројански коњ не му е рамен. Еве, видете, погледнете. Уво, грло, нос. Грчки, само за кубасици правиме. Видете го. Видете. Мене во принцип не ме интересира дали е грчки или бугарски нос. За мене е најважен долниот абдоменален дел. Не слушавте колку е проста? Многу. Мои дами. Што мои дами? Доста, какви дами, бе? Молчи тука. Трајчо мој, ќе му кажам, стани од двоседо, Трајчо. Шетај по предсобјето. Шета, мора да шета, ако не шета, гол. Ако не шета, ќе крка пепељара по глава. Се шета Трајчо и се распавтал целиот, мислиш како да држи, како усисивач да држи, нели? Така Трајчо шета по предсобјето. Шета Трајчо, гази како газела, море каква газела, како кошута. Шо ти е то, мор, кошута? Бујна е шо е кошута. Не знаеш шо е кошута? Не. Тоа е скратенка од ко те шута. Така да знаеш. И ќе му речам: „Застани, Трајчо, пред огледалото! Стој, Трајчо!“ И Трајчо ќе застани споменик. Ау. Кип на слободата, стој, Трајчо! Ма не стои Трајчо, сестри мои, стои Елен! Елен. Се усисивач? Елен, да. Ама, Сузи, каков елен. Лопатар со толкај рогови, шо каков? Не ми верувате, нели? Не. Е, ајде, Трајчо, соблечи се да видат како се гледа. Соблечи се! Немојте скандали да ми правите, газда да гледа. Во името на љубовта, еве, јас не се срамам. Брзо, дајте, дајте. Музика, музика. Јас 3 години те љубев тебе. 3 години го љубам и јас не се срамам. Дајте микрофоните, микрофоните, микрофоните. Микрофоните, брзо.